Ова тема на која денеска ќе зборуваме е темата која се вика благопријатната година Господова. Може ќе си кажете малце необична тема за зборување во контекста на станите во кои се наоѓа светот сега. Во многу аспекти, а најмногу во време на војна, може многу јасно да се види делувањето на злото и деструктивната моќ која злото ја има. Не зборувам за политиката, туку за потенцијалот за зло и деструктивна моќ кој го поседува човекот. Никој од нас не може да се пофали дека не го носи тој потенцијал, уште сега ќе ви кажам. Ако у моментов гледате на злото или на злото во некој да кажете јас сум иземен од таа група, јас сум добар човек, во суштина јас ќе ви кажам една работа. Вие не се познавате доволно добро себе си. Знаете, Ѓорѓе Балашевиќ имаше една песна за Колја звани пуб. Ви текна на песната? Рефренот на таа песна завршува на следните зборови. Коцка лежи и чучи и чека свакам у нас и чека прави час. Сега да каже на подлабока вистина, не само за коцката, туку за многу работи кои лежат внатре во нас и чекат прави час. Не верувам дека такво е злото. Природата на злото е таква. Лукаво, подмолно, лежи и чучи у свако од нас и чека прави час. Моментов кога ќе видите зло и ќе кажете јас не сум способен за такво нешто, ќе ви кажам дека не се познавате доволно себе си. Гревот, природата на гревот е да не заслепи. Прво да не заслепи за да го видиме гревот во нас. Тоа е природата на гревот. Се крие. Може да ја видиш што ика Исус раската во окото на другиот, ама греата во твоето око да не видиш. Таква е природата на гревот. Да го видиш туѓиот грев, туѓото зло, ама своето да не го видиш. Од тоа Господ да не чува. Како 9 годишно дете, за прв пат јас слушнав сирена на артилериски напад кој живеевме во Осијак во Хрватска. И за мене тоа беше травматичен настан, да ви кажам искрено. Пошто јас често пати само да кажам, јас као детенце од село, каде од Сабајле која ќе излезев, до вечер се враќав и никој ништо не ме ни викаш, сите бевна безбедно. Одеднаш се наоѓам во Осијак во Хрватска, во војна зона, и по часот на солфеж си пееме солфеж до ре ми нешто фа, сол, оно. И одеднаш звукот на сирената. Иначе сирената е многу силна и многу застрашувачка кога ја чуете. Јас не ни знаев што е тоа. За професор после да не каже дека тоа е сирената за бомбардирање и дека да не се плашиме, ова е само проба. Затоа што се најавуваат напади во следните неколку денови. Така да човекот ни кажа што да правиме, како да се криеме под масите, како да се засолниме во текот кога сирена ќе пришти, или ако има подрум, кога да бегаме, како да бегаме. Во школото наредниот ден ни дадоа листови со сликички за ако по пат одиме и најдеме некои играчки или пенкалце да не ги зијаме, затоа што може да бидат бомби. Таква е војната. Го открива најлошото што е во нас. Во секој еден од нас. Најлошото. Ако некаде може да се види човечкиот потенцијал за уништување, тоа е војната. Дури со Христовото доаѓање, или тоа што ние го викаме инаугурација на Божјото царство. Сведоци сме дека злото се уште делува. Се молевме веќе за Украина и за секој народ кој живее таму, без разлика кој народ да живее, дали се руси, украинци или какви да се. Без разлика. Едноставно тоа нема да поштеди никого. И ако мислиме дека тоа е далеко од нас, така и мислеа украинците до пред 2 недели. Така да, за војна, тие што искуселе војна ќе ви кажат дека многу малку е потребно за војна да почне. Има многу припрема, ама мала причина има потреба за војна. Така да, едноставно, тоа не е за страв секако, едноставно за будност треба да биде.
за будност во молитва и благодарност за тоа што Господ на нас денес ни го има подарено. За будност. Како што кажа, денешната порака е малце можеби незгодна за денес, но јас сакам да имаме порака на Евангелие, на радосна вест и денес. Како да ја разбереме Христовата изјава дека Царството Божјо е веќе тука, кога сите тие страшни нешта се случуваат? Мојата тема за денес, како што кажав, е благопријатната година Господова. Каде е таа благопријатна година Господова сега во овие моменти? Во Лука 11 глава 20 стих, кога Исус истеруваше демони, исцелуваше слепи и носеше и го проповедаше Божјото царство, овие опонентите што беа му кажа, тоа го правиш ти со силата на ѓаволот. Истеруваш демони со силата на ѓаволот. Исус им вика вака: ако некое царство се подели, тогаш тоа царство не може да обстои. Со други зборови, јас не можам со силата на ѓаволот да го истерувам ѓаволот, бидејќи тоа царство во суштина ќе биде поделено и ќе пропадне. Но Исус дојде да го порази токму тоа царство на сатаната. Исус вели вака: ако јас пак со прст Божи ги изгонувам демоните, тоа значи дека до вас дошло Царството Божјо. Не ќе дојде Царството Божјо, туку веќе дошло, веќе е дојдено Царството Божјо. Како може Божјото царство, кое е неговото праведно владење, да е веќе востановено и да е тука, а сепак да се случуваат нештата како ова што сега се случува во Украина, или да го свртам погледот и кај нас малце, кај нашето секојдневие. Како може Божјото царство, кое е знак на Божјото праведно владење, да е сега тука и веќе помеѓу нас, а јас и ти се уште да бидеме изложени и склони на распадливоста и гревот, на болката и болеста, на страдањето и на смртта. Никој од нас до еден не е иземен на таа категорија. Царството Божјо, како една главна тема, се проповеда во Новиот Завет. Царството Божјо е најважната тема на која зборува Исус. Доаѓањето на Исус беше најавено од Јован Крстител со таа тема. Јован Крстител пред Исус да се појави на светската сцена, Јован проповедаше: се приближи Божјото царство. И Исус целата негова мисија проповедаше за Божјото царство. Кога воскресна и кога пак се виде со апостолите, они го прашуваа за една работа, а Исус им објаснуваше за Божјото царство. Многу важна тема за Исус. Со други зборови, причината зашто Исус дојде е да го воспостави Божјото царство, Божјото владење овде. Приближување на Божјото царство. Божјото царство во многу аспекти е најавено како еден многу познат стар еврејски концепт кој денес сакам да го погледнеме. Ќе го читам за денеска текстот што го имаме во Лука 4 во Лукиното Евангелие 4 глава 16 до 21. Значи Лука 4 16 до 21. Текстот вели вака: и дојде во Назарет, значи тоа е почетокот, буквално почетокот на Христовата мисија. Исус беше крстен, отиде 40 дена во пустината на искушение и се враќа во Назарет и го проповеда Евангелието. Вели вака: и дојде во Назарет, каде што беше одраснал, и по обичајот свој влезе еден саботен ден во синагогата, па стана да чита. Му ја подадоа книгата на пророкот Исаја, и тој, што ми ја отвори, го најде местото каде што беше напишано: Духот Господов е врз мене, зашто Господ ме помаза, ме прати да им сопуштам радосна вест на бедните, ме прати да им проповедам на заробените ослободување и на слепите прогледување, да ги пуштам на слобода на патените, да проповедам благопријатната година Господова. Потоа ја затвори книгата, му ја дадене на прислужникот и седна, а очите на сите во синагогата беа вперени во него и почна да им говори: денес се исполни ова писмо што го чувте. Овој текст што Исус го чита во тој даден момент, веќе со текот на времето носи силна порака. Ова е напишано околу 700 години пред Исус да дојде. Значи 7 века, тоа е многу време, луѓе. Многу време 7 века. 700 години еден текст да биде напишан, да биде
размислувано за тој текст, да бидат напишани коментари за тој текст, па дури да се развие одредена традиција според тој текст. И тоа се има случајно. Тој текст за Исус не е некоја рандом отворена книга, онака случајно, кај ќе се погоди. Понекогаш така читаме Библијата, чекај, дете што ќе читам сега. Оп, ајде, тука ќе читам. Не се случи тоа со Исус. Исус го бараше тој текст, го најде тој текст и го прочита тој текст. Исус во овој текст и во тој момент го адресира најсилното очекување на евреите, но и на целиот свет. Она што во еврејската традиција веќе родило толкување во тој текст како есхатолошко исчекување, есхатолошко стилот време во последното време, Божјото делување во последното време, тоа е есхатолошко исчекување на Божјото владење. Сега Исус кажува дека на тоа исчекување му е дојден крајот. Исус е исполнување на нивното повеќе вековно исчекување. И тој е отелотворување на таа вековна надеж. Евреите веќе развиле традиција и верување според која Месијата, Божјиот помазаник, ќе биде единствениот кој ќе може овие зборови да ги прочита и да ги примени. Една работа е сега Живко да прочита, да кажем вака треба да се случи, а друга работа е Исус да стои тука и да каже вака, ова се случи, еве ме. Јас го исполнив тоа. Како и на кој начин тоа треба да се случи, тие се уште не знае во тој момент. Но има повеќе теории. Имате повеќе традиции, имате фарисеите имаат едно верување како тоа ќе се случи. Садукеите имаат друго верување. Не знам, имате разни фракции кои веруваат дека Месијата, ова што е ветено овде ќе се исполни на еден начин. Исус доаѓа и го носи Божјиот начин на исполнување. Исус вика, еве, ова веќе се случи. Овој текст во себе го содржи концептот на јубилеот, кој треба да биде дел од еврејската заедница. Но ова е еден јубилеј од една друга категорија. Јубилеј сега ние го користиме за многу работи, као збор јубилеј. Тоа има свој почеток за збор. Јубилеј ние користиме сега за, еве, оваа година јас и Фани правиме јубилеј, 15 години брак, а 20 години врска. Мислите, јас сум млад, нели? И па не сум толку млад веќе. Јубилеј имаме. Јубилеј правиме, не знам, 30 години независност, не знам, милион работи. Има разни концепти за јубилеј. Јубилејот доаѓа од старозаветниот збор, од еврејскиот збор, јубилеј, буквално јубилеј зборот. И тој концепт се наоѓа во еврејскиот закон. Што е јубилеј? Јубилеот или годината на јубилејните години е концепт кој доаѓа од Стариот Завет, кога Бог го воведува како концепт за заштита на израелскиот народ. Тоа е за заштита, за обнова и ќе ви кажам зашто. Концептот на јубилеј можеме да го видиме во секое мало делче, во природата на самиот, како да кажам, закон кој Бог им го дава на евреите. Како прво, самата приказна за создавањето. Имаме моментот кога Бог создава 6 дена, а 7-миот одмара. Така ли е? Тоа е, од тука почнува од мало, тоа е еден микрокосмос на Божиот јубилеј од самото создавање. Првим почнува со шабат, со саботата, која како ден треба да биде посветена на Бог. Но еврејскиот закон тоа не застанува таму. Според законот евреите требаше земјата да ја обработуваат 6 години, а 7-та да ја остават земјата да лежи, со тоа што ќе имаа вера дека Господ 6-та година ќе им дадеше дупло род за да може да ги преживеат овие 2 години. Јубилејната година е посебна година. Тоа е година на 7-те седмици години. Тоа е 50-та година. Секоја 50-та година се случува нешто посебно. Евреите требаше на почетокот на секоја 50-та година да го земат шофарот, тој еден како рог, и да земат од храмот, да го дувнат рогот и сциот народ да дозне дека е почната јубилејната година. Што се случува на 50-та година? Во текот на 50 години, некои од евреите ќе осиромашат, па ќе ја продадат земјата која им е дадена во наследство.
Некои од евреите толку ќе осиромашат што и сами себе ќе се продадат за робови, тоа било како опција. Значи, робовите од 18 и 19 век и робовите во античкиот свет се две различни категории. Роб во античкиот свет може да биде било кој и било каде. Во 18 и 19 век ние кога кажеме робови, веднаш во глава ни доаѓаат црнците, африканците, поробени и однесени во робство. Во античкиот свет тоа било класно, како да кажам, класи биле поделени. Роб може да биде буквално било кој. Дури да си цар, те порази војска, ти стануваш роб. Никој не е иземен од таа категорија. Сега во тоа повеќе класно општество каде што живееле евреите, некои евреи толку ќе осиромашат што затоа што има толку многу долгови према некого, единствено нешто што останува е да се продадат себе си како робови за да останат живи. Кога 50-та јубилејна година свири, шофарот ќе засвири, доаѓа како некакво порамнување, како некој рестарт. Тој е година на простување на сите долгови. Тој е година на враќање на секое земјиште кое било изгубено. Сите дури кои биле робови стануваат слободни и се враќаат на наследството кое го добиле од своите татковци. Затоа што Господ сака да го заштити својот народ. Народот повторно има некаков почеток. Идејата доаѓа од фактот дека и народот и земјата му припаѓаат на Бог. Така да никој освен Бог не може да има трајна собственост ниту на народот, ниту на земјата. Бог е царот. Така почнува израелскиот народ. Бог го спасува израелскиот народ од робство, го спасува од владењето на фараонот за да владее израелскиот вистински цар, кој е Бог. Тоа е целата идеја. Кога Господ ги носи во ветената земја, тој ми ја разделува земјата и го воспоставува тој закон, знаејќи дека во нивниот мајндсет, како да кажам, во нивниот ум, во нивниот ген треба да знаат дека тие не се своји, тие му припаѓаат на Бог, Создателот и Бог, Спасителот. Они и земјата му припаѓаат на Бог. Од времето на воспоставување на концептот на јубилеот, веќе до времето на Исус, јубилеот добива и есхатолошки призвук. Израел никогаш во својата историја, во тие 1400 години од кога излегува од Египет, никогаш не го прославиле јубилеот како што треба. 14 века имале 28 шанси да го прослават јубилеот како што треба и никогаш тоа не го направиле. Јубилеот до времето на Месијата, за тоа исчекување на тој конечен јубилеј добива веќе некој есхатолошки призвук. И многу пророци во текот на тие векови, како Исаја, например, 58 и 61 глава, тоа што читавме, Исус што го чита на почетокот на неговата мисија, и Даниел 9 глава, 24 до 27 стих, каде што Даниел зборува за човечкиот син, оној кој ќе биде сличен на човечкиот син, кој ќе го воспостави тој конечен јубилеј, простување и слобода за целото создание. И во некои документи кои се пронајдени како дел од кумранските списи, тоа се една фамилија кој препишувала антички текстови, па наоѓаат различни оформени традиции во текот на помеѓу Стариот и Новиот Завет. Јубилеот станува дел од мисијата на Месијата. Тоа ќе биде еден посебен јубилеј кој ќе донесе ослободување од размери за кои светот се уште не знае. Тоа некоја национална идеја за јубилеј, израелска идеја, станува глобална идеја за јубилеј, за едно глобално ослободување, глобално простување на гревовите, една глобална обнова. И тоа се очекува да го направи Месијата. Во Исус, како што кажав претходно, концептот на јубилеот станува една друга категорија. Тоа Божјо надприродно делување кое треба да се случи на крајот на времето, во кое делување Господ ќе владее во праведност. Да не зборуваме дека јубилеот како концепт треба да ги потсети евреите дека земјата и луѓето не се нивно посредство, туку Божјо.
Ама за евреите тоа го заборавиле во текот на времето. То тие пак го направиле некој национален момент. И доаѓаме до една од познатите теолошки изјави кои објаснуваат многу ем за Божиот јубилеј, ем за Божиото царство, но ем и за состојбата во која се наоѓаме. Со Исус, знаците на Царството Божие, како што тој кажа на своите опоненти, ако гледате дека со Божиот прст исцелувам, истерувам демони, тогаш Божиото царство е веќе дојдено. Нема што идеш да чекате нешто друго да дојде. Божиото царство е веќе дојдено. Со Исус, знаците на Царството Божие се присутни во секојдневието. Ослободување од гревот, простувањето, ослободувањето од видната, чудата и знаците помеѓу нас, потенцијалот на новиот живот и новата надеж со вера во Исус. Сите тие знаци се знаци на Божиото царство. Но во целост тоа царство ќе се комплетира со воскресението и обновата на сите нешта. Во контекст на Божиото царство, преку вера, ние стануваме луѓе чии животи се преобразени сега и овде, ја чувствуваме и живееме слободата во која Христос не повикал, но во конечна слобода ја живееме во вечноста после воскресението, каде сите знаци на распадливоста и смртта ќе исчезнат. Сега ние живееме во меѓувреме. Таму се наоѓаме сега. Ние живееме во меѓувреме. Сега ние живееме во светот кој е погоден од распадливоста и смртта, но со надеж за животот во вечноста. Таму е нашата надеж. Знаете, една од тие најдраматични сцени кои читаме во Библијата, кои, да кажеме, се многу несекојдневни, се кога Исус истерува демони од луѓе. Тоа е, како да кажам, тоа е една драматична сцена која не можеш ни да ја замислиш. Мисијата на Исус има значајна улога да покаже во што ќе се состои голем дел од неговата мисија. Победата над окупаторот, над оној кој ги заробил луѓето, ќе биде еден од најважните елементи на Христовата мисија, која кулминира со раснувањето и воскресението. Раснувањето и воскресението се победата на злото и силите кои го поробуваат човекот. Мојата прва посета во Африка и мојата прва проповед во џунглата беше во 2018 веќе. Кога отидовме во џунглата, знаете, јас вака си го разбирам тоа на мој начин, пошто не знам како да го објаснам. За нас овде кои што живееме, ние имаме повеќе слоеви. Додека се дојде до суштината на човекот, тоа е копање, тоа е кромит, што да ви кажам, зелка, слоеви, да најдеме до кој ние навистина сме. Се криеме. Го имаме тој луксус. Имаме приватен живот, имаме јавен живот, имаме живот на социјални медиуми, имаме посебен живот помеѓу пријатели, посебен живот во црквата, свет живот. Имаме многу слоеви кои ние ги облекуваме за да може да се сокриеме, колку што е можно повеќе, јадрото кој ние сме да го сокриеме. Кога отидов во џунглата, таму нема многу слоеви. Барем јас почувствував дека таму има еден слој, луѓето се откриени такви како што се. И на мојата прва проповед таму, и кога ги повикав луѓето да дојдат да се молиме за нив, да ги помазаме, како што го правиме и тука, исто, да ги помазаме, да се молиме за нив. Знаете ли што се случи? Една девојка дојде пред мене, падна и почна да се валка како во оган. Во тој момент јас видов што значи обседнатост. Јас во тој момент видов што значи вистинско робство без слоеви. Тоа значи. Но во тој момент исто така видов и што значи авторитетот на името Исус. Во тој момент го видов тоа. Почнавме да се молиме. И почнавме се молиме за таа прекрасна душа која дојде од кој знае каде дојде. Од џунглата. Заробена, изнемоштена со едно дете. За на крај да се приклучи во црквата и секој пат ја видов пак. Таму беше. Дел од заедницата. Господ ја ослободи. Христовата сила го пробива бедемот
на злото. И во Исусовото има луѓето се ослободени, вистински ослободени. Но злото не попушта лесно да не се лажеме. Злото не попушта лесно. Злото по природа е паразит. Тоа е злото. Се храни од твојот и мојот живот. Се храни ако му дадеш дозвола. Знаете, првата приказна во Библијата за првите двајца браќа зборува многу за злото. Кога Каин и Авел пренесоа жртва, Бог ја прифати жртвата на Авел, но на Каин не ја прифати баш. И знаете што Библијата не кажува од кои причини на Каин жртвата не беше добра. Може би беше зеленчук и не знам што. Не кажува библискиот текст за таа, може да препоставуваме. Но Каин после тоа, знаете ли што намисли? Да го убие Авел. И што направи Бог? Бог вика вака: гледам дека гревот тропа на вратата на твоето срце. Победи го гревот, да не те надвладее. Што направи Каин? Каин дозволи гревот, дозволи злото да ја црпи неговата енергија и да го употреби за целата на злото. Тоа го направи Каин. Злото е паразит, се храни од мојата и твојата енергија, од моето и твојата сила и авторитет кој Господ на нас ни ги има дадено, кои сме создадени по негов образ. Злото има сила само од животот кој го имаме јас и ти. Таму каде што човекот го отворил својот живот за Христовото владење, таму не владее злото. И таму злото ја губи силата, бидејќи не може да се храни. И не му е дозволено да се храни од животот на човекот. Може само да го искушува. И ти се веќе две различни динамики. Кога злото владее и кога злото само искушува. Две различни динамики се тие. Иманентноста на Божјото царство, присутноста на Божјото царство, за кое Исус зборуваше, овде и сега, е потенцијалот кој јас и ти го имаме за да го живееме Христовиот живот овде и сега по вера. Сега го, ние се уште сме со нашата падната природа. Јас сум уште со мојата падната природа. Но јас и ти сега имаме нова сила и нова слобода да се спротивставиме на злото и немоќта со која сме се родиле. Имаме нова сила од озгора преку која можеме тој Христов живот да го живееме дури и тогаш кога имаме чувство дека цел свет тече спротивно од нас и желбата да го живееме тој живот. Моментот кога ќе кажеш јас го посветувам мојот живот на Христос, ти си спротивно на течението. Да знаете. Не е низводно, спротивно на течението си. И во момент имаш чувство дека цел свет е спротивно на тебе, а ти ништо лошо не правиш. Такво е чувството. Христовиот живот, отелотворениот Христов живот е најголемиот пораз кој можеме да го нанесеме врз злото. Христоликоста е светлина која свети во најдлабоката темнина. Во Африка, повторно се свежам и се тие сеќаваме, па ги исполнувам некој време. Во Африка, посебно помеѓу групата која е ексклузивна како пигмејците, овие малите, група на која добротворните организации може да направат најмногу пари. Знаете, во светот, посебно во Обединените нации, кога ќе се појави некоја ексклузивна нова група и станува таргет група за донации, таму пари може да се направат страшни. Само треба да знаеш да напишеш добар репорт. Што си направил? А може да не го направиш. Од кај? И си имав еден пријател кој вика видов како се перат пари преку добротворни организации. Вика, направиле у едно село таму некаде поимене во Африка огромен објект со компјутери со свашта. Вика, одиме таму после 3 години. Објектот заклучен, пропаднат. Зошто? Зашто нема ни струја. Како ќе работат тие компјутери, како ќе работи тоа школа без струја? Ама нели, може да се направат пари за тоа. И во групата како што пигмејците сега звучат многу ексклузивно, таму добротворна организација доаѓа и може да направи многу пари. Кога работевме тука со мигрантите, имавме многу искуство со добротворни организации кои направија многу пари, луѓе, многу пари направија. И знаете ли што? Нека им е честа, нели? Господ гледа.
Но, во таква, во црквата со својата мисија, ја носи Божјата благопријатна година помеѓу нив, со тоа што им ја носи радоста и надежта на Евангелието. Во овој контекст, нивниот водач може да каже и да изјави дека Евангелието од нив навистина направи од зверови ги преобрази во луѓе. Тоа го изјави Евангелието. Божјата благопријатна година доаѓа секогаш кога ти, како Божјо дете, преку силата на Духот, ја живееш обновата која Христос ја носи на земјата и другите околу тебе ја гледаат таа обнова во тебе. Тогаш почнува во твојот живот Божјата благопријатна година. Не е тоа некое место или време за сите сега да се спремаме да отидеме таму некаде за да доживееме Божјата благопријатна година. Тој е моментот кога јас и ти го почнуваме односот со Бог овде на земјата. Тогаш почнува Божјата благопријатна година во твојот живот. Што ни кажа на нас текстот од Лука 4 за Христовото толкување, за таа инаугурација, за отпуштување на Божјото царство овде на земјата? 3 работи јас ќе наведам. Не се нешто посебно или различно, но мене ми значат, па јас верувам дека и на вас ќе ви значат. Прва работа. Никој друг освен Бог нема контрола врз неговата благопријатна година. Никој друг освен Бог. Бог единствено може да го најави и исполни своето делување преку неговото владење во неговото царство. Никој освен Бог нема контролата врз тоа како и на кој начин ќе делува Бог. Тоа е прва работа. Евреите со сета нивна традиција и со сите тие објави и пророци што ги има и со сите тие претпоставки, и знаете ли што? Дисциплинирани луѓе како евреите нема на земјата, само да знаете. Ние збориме за јапонци, кинези, тоа е све уред, како евреите нема. Да знаете се. Со на таква дисциплина и посветеност на тоа што тие го работеа, ти не можеа да го претпостават, ниту да го препознаат во многу аспекти Божјото делување. Со сета таа објава што има, само Бог ја има контролата. Исус влегува во синагогата, го чита текстот и во некоја мала синагогичка во Назарет, не во Ерусалим во храмот, во Назарет. Таму каде што тие најверните евреи не ни одеа, затоа што беше мешана популација, таму Исус кажува: сега настапува благопријатната година Господова. Амин. Може да не се согласуваме, може да не веруваме, така и постапија евреите. Во едно од евангелието го извадија надвор од храмот за да го фрлат од ридот. Но Исус вика: помина како да не го ни видоа. Зависи од Господ. Втора работа. Господовата благопријатна година е неговиот каирос момент. Сега ќе ви воведам во уште еден теолошки концепт. Во контекстот на библискиот текст ние можеме да препознаеме два концепти на време, а воедно и два термини кои се користат: хронос и каирос. Хронос е линеарното време на историјата кое тече. Тоа е хронос, времето. Каирос е времето на Божјото делување во историјата. Имате историјата на израелскиот народ, ова е хронос, како што тече, го имате каирос, бум, Месијата која доаѓа на земјата. Тоа е Божјото време на делување. Хронос и каирос. Во овој контекст, кога апостолите го прошуваат за тоа кога ќе биде повторното враќање на Месијата, кога ќе се случи тоа, кога Господ ќе го возобнови неговото царство и слично, знаете што им кажа Исус? Не им кажа на 30 март таа и таа година тоа ќе се случи, ништо од тоа нема. Исус вика дека тоа станува во авторитетот на неговиот небесен татко. Точка. Тоа е неговото каирос време, за кое ние не може ни да претпоставиме, ниту да го предвидиме, ниту да го присилиме. Тоа е Божјо време на делување, според неговата замисла и волја. И трета работа. Ние, иако сме во исчекување и со најава на Божите знаци на времињата, сепак ништо од тоа не е под наша контрола. Сакам да се ослободиме, вака да издишиме.
значи ништо не контролираме ние. Целиот притисок за целата Вселена не е врз мене. Тоа е Божјо време. Тоа е Божјата мисија. Но, има едно големо но. Во Божјата благопријатна година, во делувањето на Неговото царство, сите ние сме повикани. Во исчекувањето на Божјата благопријатна година важен е аспектот на верата. Верата е најважниот елемент во односот со Бог. Вели, апостол Павле вели, без вера не е можно да му се угоди на Бог. Тоа е почетната точка. Тоа е првиот чекор во односот со Бог. Не е доказот, не е разбирањето, туку е верата. Верата е првиот чекор во односот со Бог. Верата ќе ги исполни ветувањата Бог. Верата дека нема да дозволи да пострадаме повеќе од колку што можеме. Тоа е вера. Вера дека тој го знае совршеното време за неговото делување и неговиот благослов. Вера дека тој не охрабрува да бараме. Еве го нашиот дел сега. Иако се зависи од Бог, се на негова страна, тој сепак не повикува да бараме и да работиме на неговата нива. Вера дека ние имаме повик и улога во таа негова благопријатна година. Вера во неговите зборови за нас дека сме грешни, но откупени, дека сме негови деца, но и владетели заедно со него. Овие се сите тие аспекти на Божјата благопријатна година. Тоа е Божјата благопријатна година. Преку вера да ја прифатиш таа реалност која Господ ти вика, ова е твојата реалност. Сега, ова е вистината. Ти стануваш моје дете. Без разлика на твојата падната природа, без разлика на сите твои греови, твоето минато, вината што ја чувствуваш, што и да се направил. Ти стануваш моје дете. Ти стануваш дел од мојата благопријатна година. Ти стануваш дете од моето царство и ти стануваш владател заедно со мојот единствен син Исус Христос. Џон Стот пред неколку дена споделив еден цитат кој верувам дека ни одговара многу за тие прашања кои ги имаме ние. Џон Стот ќе каже, кој ќе вели вака: ние не треба да се прашуваме што е проблемот со светот, бидејќи диагнозата за таа состојба е веќе дадена. Ние треба да се прашаме што стана со солта и светлината. Знаете, луѓето кои бегаат од Бог, честопати тоа е прашањето што го поставуваат. Ако Бог оно, зошто има проблеми во светот? Зошто има зло во светот? Џон Стот во кратки црти вика, диагнозата за светот таков како што е веќе дадена на самиот почеток, што не е јасно тука. Се е јасно. Светот е паднат. Како што кажав, потенцијал за зло има во секој еден од нас подеднакво. Не сум јас подобар од вас или вие подобри од мене. Потенцијалот за зло е во секој подеднакво присутен. Тоа е вистинската сојдба за светот. Јас во последно време го менувам значењето на зборот човечно однесување. Што е човечно однесување? Што веруваме ние? Дека од срцето на човекот извираат убави нешта? Па ако тоа го веруваме, треба да тогаш веруваме спротивно на тоа што Исус го кажува. Исус кажува од срцето на човекот извираат зло, разни глупости извираат. Блудства, убиства, страшни работи. Кога зборуваме за човечно, тоа е човечно. Ако има некаков мир во светот, верувајте, тоа е благодат. Верувајте ми, милост Божја е тоа. Има една историски факт е дека на секој 50 години во Европа има голема војна. Не изборувате за добрината на човекот, ве молам. 50 години значи неколку генерации се сеќаваат на минатата војна, а веќе се во нова. Толку е 50 години. Тоа е човечно. Благодат е тоа што јас и ти го живееме сега. Љубовта е благодат. Добрината е благодат. Милоста е благодат. Сето тоа што ние го сакаме да го живееме е благодат Божја и резултат на Божјото царство, на Божјата благопријатна година. Тоа е Божјата благодат. Не човечно, Божја благодат. И сакам да завршам со еден цитат од еден познат теолог,
Карагунис. Вели вака. Во неговото навестување за Царството Божјо, Исус цврсто стоеше на Стариот Завет. Во исто време, тој навестуваше тема која предизвикуваше срцето на секој евреин да бие силно. Но во исто време, Исус го зеде тој концепт и го трансформираше од ограничена националистичка надеж во универзален духовен поредок во кој човештвото може да најде исполнување на своите конечни копнежи за правда, праведност, мир, радост, слобода од гревот и вината и обновен однос со Бог. Поредок во кој Бог е цар. Бог е цар во своето царство. Земајќи го во предвид фактот дека основниот проблем на човештвото со гревот и отугеност од Бог се вистина денес, како и од секогаш. Тоа е вистина како што е денес и од секогаш било вистина. Тоа е основниот проблем. Гревот и отугеност од Бог. Пораката за Царството Божјо треба да има голема примена денес, како и од секогаш. Релевантноста на Божјата радосна вест за обновата на човештвото, за спасението е релевантна исто колку што било за времето на Исус, иста е релевантна и денес. И Карагунис ќе заврши со ова. Црквата продолжува да го навестува наследството на својот Господ, но во своите динамични форми. Секоја доба треба да ги пронајде формите за отворување на секојаш релевантната порака на Исусовото, на Исус за Царството Божјо. Формите можеби ќе се менуваат, но суштината останува иста. Формите на пораката и на Божјото царство може се менуваат, затоа што тоа е динамика. Царството сила доаѓа во сила. Тоа е динамика која се менува, но суштината останува иста, а суштината е следна. Човечкото срце е грешно. Злото го има поробено човечкото срце. Исус ослободува и го носи Божјото царство во секој еден од вас и ја воспоставува Божјата благопријатна година. Нека бидеме тоа Божјо царство воспоставено сега и овде на земјата и да го навестуваме тоа конечно воспоставување и ослободување на тој конечен јубилеј за Божјото вистинско ослободување од робството, конечно простување на гревот и вистинската и конечна обнова на сите нешта. Нека навестиме таа Божја благопријатна година. Ајде да се молиме. Татко наш небесен, ти благодарам Господи за се што ти ни даваш. Боже мој, се е по твојата благодат. Се што имаме, се што сме, секој дар кој го носиме со себе, секој мир кој го живееме секој ден, се е по твојата благодат, Господи. Татко мој, ти тоа го возможуваш преку силата на воскресението, преку силата на твојот свет дух. Боже мој, ние сме тотално немокни да примениме, да ниедна од твоите работи не може да ги примениме, Господи, твоите заповеди, но со силата на преку твојот свет дух, Господи, ти не способуваш и ни даваш сила да бидеме слободни од гревот, слободни од робството и способни за доброто во кое ти не повикуваш, за добрите дела во кои ти си не повикал, Господи. Татко мој, копнеам за твојата благопријатна година да ја видам овде во Македонија, Господи, во секој аспект од нашиот живот. Копнеам по твоето владење овде во Македонија, во секој аспект од нашата земја, Господи. Боже мој, копнеам и се молам, Господи, ти не употребиш да го донесеш твоето царство овде во Македонија преку нас, преку секој еден од нас. И Боже мој, верувам дека со тебе се е можно и го верувам тоа, Господи. Во исто време разбирам дека, Господи, не можам да те присилам, не можам да те наговорам, туку само да те молам, Господи, и да се направам достапен за твоето делување. И Господи, тоа го правам и сега. И верувам дека срцето на секој еден човек кој е овде сега, Господи, копне по твојата правда, по твојот мир, по твојата праведност и по твојата слобода, Господи. Господи, те молам, ослободи не и биди со нас. Нека твоето име биде прославено, Исусе Христе. Амен.